За книгите се вели дека се најголемото богатство на светот, а љубовта кон нив треба да се развива од мали нозе. На читањето сега може да му се радуваат и дечињата со оштетен вид од Гостивар. Писателката Жаклина Мучева го посети Центарот на Здружението на лица со посебни потреби „Заедно можеме“, при што подари свои книги на Брајово писмо и во аудио формат. Се работи за примероци од нејзиниот серијал детски книги „Деби Му“, со забавна, креативна и поучна содржина. Јас сум автор на оваа книга, која што беше наменета за децата во одделенска настава. Меѓутоа, сакав да ги опфатам и другите деца кои што имаат проблем со видот. Затоа научив како се печати книга на Браева азбука и сама ја отпечатив оваа книга, за да им помогнам на моите другарчиња кои што се слабовидни или воопшто не гледаат. Освен тоа, таа трилогија која што јас ја напишав, значи книги три со различен наслов, и ги снимив, значи има и CD, со кое што можат да се служат децата и да ги слушаат трите мои книги и да научат многу нови работи за животните, морскиот свет, за предметите и разни други работи. Sot me ne është edhe Mërgime Ajdini, e cila Оваа иницијатива на писателката е за поздравување. Среќни сме што добивме можност да се вклучиме и со ваквите книги да ги израдуваме децата со пречки во видот кои го посетуваат нашиот центар. Изразуваме благодарност и се надеваме дека соработката ќе продолжи. Веселата атмосфера и вниманието им се важни на децата со посебни потреби, особено во периоди на празнување. Во Центарот на „Заедно можеме“, по повод новогодишните празници, дојдоа многу гости, кои се дружеа со дечињата и им подаруваа пакетчиња.